Уште еден продолжен викенд е пред завршување, а Охрид и денеска беше препон со гости. Странските туроператори по настаните во Куманово ги откажа аранжманите. А дали ќе се вратат од разговорот на Сонја Рилковска и незиниот гостин? Сонја, има ли податоци? Дали во предсезоната годинава имаше помалку или повеќе гости од лани? Да, токму така. На крајот од месец мај Охрид може да се пофали со огромен број на гости. Иако засега нема официјални податоци за бројот на туристи кои што го посетија градот во месеците април и мај, сепак се знае дека огромен беше бројот на гости кои организирано доаѓаат во Охрид од Холандија, Данска и Австрија, но и голем број на гости од подалечните земји кои како дел од балканските тури беа во набрегот на Охридското езеро, и тоа од Јапонија, од Кина, од Полска и од Турција. Многу мал дел на гости, многу мал број на групи го откажаа своето доаѓање изминативе месеци во Охрид. На оваа тема, во ова јавување, разговараме со туристичкиот водич Љупчо Јузмески. Господине Јузмески, кажете ни, мал дел од групите го откажаа своето доаѓање во Охрид. Точно, мал дел го откажа доаѓањето во Охрид, но истите го презакажа после смирувањето на таа несакана ситуација. И дојдовме до парадоксална ситуација. Сега нема место за истите заради тоа што веќе терминот е пополнат со други гости. Што фактот покажува дека на Охрид му е потребен поголем капацитет на хотели. Господин Јузмески, како туристички водич, вие сте активни и ги следите состојбите во туризмот. Дали сте задоволни од бројот на гости кој што го постигна Охрид изминативе два месеци, април и мај пред сезона? Харакирам со цифра, се надевам дека ќе сум точен, околу 20% повеќе од лани во овој период, и кратко и јасно направивме сезона пред сезона. Ви благодарам многу што бевте дел од Вестите на канал 5 телевизија.